Комисијата за финансирање и буџет ја започна расправата за ребаланс на буџетот, во кој најголеми кратења и одземање на комодитетот на владините функционери има кај средствата наменети за кампањи, емитување и реемитување на спотови и рекламирање во странство и за селективна распределба на средствата на граѓански организации, кои се намалени од 792 милиони на 266 милиони денари. Разрешен е медицинскиот директор на клиничката болница во Штип Александар Стојановски, а на негово место е назначен доктор Ален Георгиев. Инспекцијата која беше испратена во болницата констатирала нехигиена, неетичко однесување и нерегуларности во работењето, соопштија од Министерството за здравство. Денеска во Апелацискиот суд ќе се одржат пет седници на кои ќе се разгледуваат жалбите на обвинетите и на СЈО за изречените мерки на Кривичниот суд по обвинувањата на тимот на Катица Јанева. Викендов потврдени се одлуките за одземање на пасошот на новинарката Ивона Талевска, обвинета за даночно затајување, и на обвинетите Алфи во МВР, обвинети за случајот тортура за апсењето на Љубе Бошковски.